Во најмала рака се користи правото на учество некако во јавниот живот и на одговорност, практично и на должност. Некако, мислам дека не треба да се преиспитува должноста на граѓанинот да гласа, треба сите да се гласа и со тоа да повика на одговорност кон оние што треба да ги носат одлуките подоцна. Така што на тој начин за мене, гледам, мислам дека е учеството. Една форма на учество. Па најверојатно затоа што другата страна на демократијата би бил некаква форма на тоталитаризам. Лично можам да кажам, моето искуство со некаков тоталитарен систем бил во некој претходен наш режим и не мислам дека тоа многу пријатно. И во таа смисла, ако споредуваме, мислам дека е исклучително важна демократијата. Во најмала рака затоа што таа треба да вклучува различни гласови, диверзитет на гласови, размислувања, конфликти, но и соработки. Би сакал да ја видам во Европа. Мислам дека тоа се очекува, само треба да се турне малце и да се стигне до таму. Така што, можеби, очекувам да биде дел од Европската Унија на некој начин. Или од некој регион, поширок регион кој што застапува прогресивни вредности. Треба да се биде активен, ангажиран, граѓанин на кој му е стало до јавното, до јавната борба некако. И тоа е мојата порака и некако изборите така ги гледам. Да се биде неутрален денес, кога денес во голема мера дури на едно глобално ниво ни дише национализмот, не притиска, мислам дека е малку и неодговорно. Така што пораката моја е да се биде одговорен. А гласањето е една од формите да се биде одговорен. Можда не единствена, но доста битна.